Немаше задржување за влез и излез од државата на граничниот премин Богородица на македонско-грчката граница. Иако последен викенд во кој македонските граѓани може да патуваат со старите патни исправи, сепак според полициските службеници, фреквенцијата идентична како и минатиот викенд. На граничниот премин Богородица од 9.2.2024 година од 10 часот до 10.2.2024 година до 10 часот вкупно ја преминале границата 7706 патници, од кои влез оствариле 2796 патници, додека излез оствариле 4976 патници. На викенд прошетка, шопинг и превземање на свои блиски од Солунскиот аеродром. Ова беа најчестите одговори на македонските граѓани кои денеска предпладнево се упатуваа кон Грција. Оно у Солун некои семинари има и сеа ќе се вратиме до вечер да се надеваме. А, да, ги имам сменето, да. Веќе од понеделник нови, односно патни исправи. Да, да, него имаме ние средено од поодамна, све ни се средени. Денеска и утре. Променети се? Не. Чекаме сѐ уште да ги земеме новите. Македонските власти најавија дека граѓаните што немаат патни исправи со уставното име, а се во странство, во земјава може да се вратат со патни листови. Од полноќ на 12 февруари, за влез и излез од државата ќе морате да приложите патни исправи со уставното име Република Северна Македонија. Оние пак кои што ќе се враќаат во земјава ќе мора да приложат патен лист за да влезат во државата и секако ја отпочнат постапката и процедурата за новите патни исправи.